Од 1 декември се забранува употребата на пластични кеси во Македонија. Со тоа веќе нема да се произведуваат пластичните кеси, а биоразградливите ќе се наплаќаат по 15 денари. Со ова треба да се дестимулира купувањето на ваквите производи кои ја загадуваат околината. За средствата од продадените пластични кеси, трговците ќе мора да водат евиденција по квартали, а надоместоците ќе треба да ги уплаќаат на посебна сметка на Органот за животна средина. Со овој закон од 1 декември трговците ќе треба да водат евиденција на квартална основа за бројот на продадени кеси, која треба да ја доставуваат до стручен орган на Министерството за животна средина. Вкупната сума добиена од надоместокот од продадените кеси, трговците треба да ја пренесуваат на посебна сметка отворена за таа намена на Органот за животна средина. Се претпоставува дека цената од 15 динари ќе ги демотивира потрошувачите непотребно да купуваат кеси за еднократна употреба, преориентирајќи се кон користење на реупотребливи алтернативи. Маркетите ќе бидат обврзани да даваат хартиени кеси или други алтернативи. Освен ова, со измените пропишана е и забрана за употреба на пластично пакување за еднократна употреба во угостителските објекти на територијата на заштитените подрачја во земјава. Еколозите прашуваат зошто оваа забрана е ограничена само на територијата на заштитните подрачја, а не и на цела територија на државата. Од 3 јули во сите држави членки на Европската Унија веќе стапи на сила забрана на 10 вида еднократна пластика, како и забрана на целата оксоразградлива пластика.